Наша клучна заложба е создавање армија на иднината, престижна, професионална и модерна, по принципот на гарантирање мир и стабилност, институции со висок кредибилитет, како и модел за градење доверба и меѓусебно почитување, изјави министерот за одбрана Фатмир Бесими на презентацијата на годишната програма за одбележувањето на јубилеот 20 години на Армијата на Република Македонија. Сите ќе продолжиме посветено и понатаму со сите реформи што времето ќе ги наметне пред нас. Постојано ќе бидеме водители на сите реформи и ќе се соочиме со сите предизвици што ќе бидат пред нас. Началникот на Генералштаб на АРМ, генерал-мајор Горан Чокотески, потенцираше дека АРМ за релативно кус период успеа да ги достигне бараните стандарди од НАТО и рамноправно да учествува во меѓународните мировни мисии со партнерите на Алијансата. Големите достигнувања и предизвици не обврзуваат и понатаму да се развиваме, изградуваме и да не отстапуваме од патот кон евроатлантските интеграции. Затоа во годината, кога се навршуваат 20 години од остварувањето на вековниот сон за создавање на сопствена армија, сакаме јубилеот 20 години Армија на Република Македонија достојно да го одбележиме во тесна координација и со поддршка од граѓаните на Република Македонија. Презентацијата свечено се одбележа со изведбата на воениот оркестар и воените знамиња на единиците на АРМ.